Столчето на членот на судскиот совет Милјази Мустафа ќе остане празно се додека не се изгласа новиот закон за судски совет. Председателката Гордана Силјановска нема намера да достави предлог до собранието, бидејќи како што вели, не сака во последниот воз под превезот на недефинираниот термин истакнат правник да се протне ново име. Таа упати низа критики за постоечкиот закон според кој се овозможувало да влегуваат имиња поврзани со политички партии и се бирале членови од редовите на судиите без строги утврдени критериуми. Таа вели дека ќе испрати писмо до председателот на собранието во кое ќе ги наведе причините зошто не сака да поднесе предлог и да го легитимира актуелниот закон кој што и таа самата го критикувала. Во последниот воз или налет по стариот закон, каде што воопшто не е јасно што е тоа истакнат правник, а да не говорам и самата постапка, таа не е конкурентна, не е компетитивна, со еден кандидат има решенија кои што мислам дека е добро секој нов член на судскиот совет да ги исполни. Актуелниот член Мустафа беше избран во собранието во 2019 на предлог на претходниот председател Пендаровски. Нему утре му истекува мандатот. Поранешниот председател Стево Пендаровски го предложи, а пратениците го изгласаа Мустафа, кој дојде од секретаријатот за спроведување на рамковниот договор. Не само Мустафа, туку сите 5 членови кои се избрани во собранието имаат конекции со поранешната власт на двоецот СДСМ и ДУИ. Екс-председателките Весна Дамева и Павлина Црвенковска никогаш не биле судејки, туку стручни соработници во кривичниот и апелацискиот суд во Скопје, а влегоа во советот под превезот истакнат правник. Дамева била и член на правната комисија на СДСМ, а Црвенковска важи за близок човек на Заев. Селим Адеми пак, пред да решава за судбината на судиите, бил секретар во општина Гостивар и државен советник во секретаријатот за спроведување на Охридскиот рамковен договор. Овој ресор со децении го добиваше исклучиво ДУИ. И последно избраната, адвокатката Тања Чачарова Илиевска, е име кое се поврзува со СДСМ. Таа била посебен советник на екс-министерката за правда Рената Десковска и во минатото била донатор на социјалдемократите.